Територијалната противпожарна единица од Кочани и во иднина ќе биде ангажирана за гаснење пожари и други интервенции на подрачјето на соседните општини Зрновци и Чешиново Облешево. Ваквата обврска произлегува од договорот за меѓуопштинска соработка што ќе го склучат градоначалниците на трите локални самоуправи, а со кој се здружуваат финансиските и материјални средства за да се подобри нивото на противпожарна заштита. Интервенциите во двете општини кочанските пожарникари ги реализираа и досега, но со склучувањето на договорот се запазуваат одредбите од Законот за пожарникарство, но и се одредуваат меѓусебните обврски за покривање на трошоците за ангажманот. Бидејќи двете соседни општини кои произлегоа од поранешната општина Кочани се со население под минималниот праг од 10.000 жители, немаат финансиски и други можности да формираат свои противпожарни единици, па нашите пожарникари ја преземаат обврската за давање на потребните услуги. Во моментот во територијалната противпожарна единица во Кочани се вработени 17 пожарникари, што е само половина од потребниот број во однос на вкупната територија што тие ќе ја покриваат во иднина. На располагање им стојат шест возила за интервенции со просечна старост од 30 години, а само половина од нив се користат за директно гаснење на пожари. Според Законот за пожарникарство, на секои 1500 жители неопходно е да има ангажирано еден пожарникар, така што за успешно реализирање на поставените задачи неопходно е бројот на вработени да се зголеми за уште најмалку десетина пожарникари. Во просек, територијалната противпожарна единица од Кочани годишно има над 200 интервенции за гаснење пожари или спасување повредени во сообраќајни несреќи. Од нив, близу една петина се на територијата на општините Зрновци и Чешиново Облешево.